изминатите епизоди ви зборував дека уставот е непроменлив факт. Денес ќе ви зборувам за уште еден непроменлив факт. Соседите или народски наречени комшии. Тоа се тие, фамилијата и комшиите кои што ни се дадени од детството, па поради тоа по дома може да се покараме, ама да се караме со комшиите, тоа и не било. Затоа фино, културно ќе си прашаме на само прашаја ти еве, ќе не однесат на вистинските места да добиеме одговори за комшиските прашања. Додим. Во позадина го гледате Централниот регистар на Македонија, каде што ќе одиме сега да добиеме одговор на прашањето на мојот именјак Марко. Дали едниот влез од зградата може да има посебен куќен совет? Па да одиме да видиме. Да, секако, доколку стамбениот објект има повеќе од 20 сопственици и има повеќе од 8 посебни делови, тогаш станарите може да се организираат сопствениците на последните делови, да се донесат одлука за избор на председател и да се регистрира заедницата на сопственици како посебен правен субјект во Централниот регистар. И уште едно прашање од Сонја. Дали во ново изградена зграда може да се организира заедница на станари ако немаат имотни листови? За жал не може, бидејќи потребен е имотниот лист како составен дел од статутот, кој што пак е составен дел на целокупната документација која се поднесува во Централниот регистар. За враќање си го викнав комшијата да дојде да ме земе и рече дека доаѓа за 1 минута. Тоа се вика вистинска комшијалност. А вие не заборавајте, се гледаме, а и прашуваме на самопрашај.мк. Морам додам, чао!